Од вечера започнува реализацијата на проектот «Нов културен бран» на Министерството за култура со представата «Мис на Преградие». Проектот се реализира во Центарот за култура Бели Мугри, а веде директорката на Центарот за култура Ана Поп Михајлова ги истакна и останатите содржини кои ќе бидат дел од овој проект. Почнуваме со представата «Мис на Преградие». Потоа следува на 16 октомври, односно идната среда, пантомимска представа за Скопската трагедија од 1963-та година, насловена со насловот Скопје 63. Потоа на 24 октомври имаме инструментално трио, односно пијано со две труби. На 12 ноември исто така ќе следи инструментален квинтет, меѓутоа можни се измени бидејќи се уште сме во преговори и со договори за датите на точните настани. Покрај нов културен бран, директорката информираше и за останатите активности кои успешно се реализираат во Центарот за култура. Школата за цртање и сликање е во Полнек, односно претходната недела на 1, 2 и 3 октомври. Децата кои учествуваат во школата за цртање и сликање има работилница во етнокуќата. Потоа исто така зазема учество за работилницата во награвички дизајн и импостер, која ќе се одржи на 6-ти, односно се одржа претходната недела на 6-ти, првиот дел, а односно следуваат уште два дела на 13-ти и 20-ти октомври. Исто така можеме да се пофалиме и за фолклорниот ансамбл Мугри при Мугри, дека исто така и тој работи во Полнек. И некој на 18, 19 и 20 октомври кочанчани ќе имаат можност да ја проследат и проекцијата на филмот «Меѓа на земја», најнаградуваниот македонски филм и овогодишен македонски кандидат на Оскар.